Проектът Мой общинар успешно функционира вече една година. На наше задоволство постигнати се резултати, кои ги надминава и нашите очакувания, а това покажа дека цялостно е оправдана функцията на овој проект. Община Кавадаци прва имплементира проектот ваков тип, 8 общинари, носители на проектот секојдневно се во функција на нашите граѓани. Преку секојдневието излегуваат на терен и утврдуваат на фактичка состојба. Общинарите заедно со приватни фирми донатори ги чистија речиси сите диви депонии во Община Кавадарци, а акцијата за убаво и чисто Кавадарци континуирано се реализира. Преку моја община се извршени хортикултурно озеленување од над 30 000 метри квадратни. Речиси сите тротуари сега се во целосна функција на пешаците со тоа што се поставија метални столчи. Измената година сведочи за функционалноста на проектот Мој Община. Вече една година жителите на Община Кавадарци контактираат со Общинарот за даден район и на тој начин се поблиско до Общината, односно побрзо до пренесување на проблемот. Общинарот проблемите ги доставуваат до службите или институциите, а истите се решаваат со постојано надгледување од Общинарите за времето и рокот во кој е решен проблемот. Овој круг функционира преку нов софтвер преку кој се стерат сите пријави, како и крајниот резултат. Мој Община даде голем придонес и во целосно ажурирање на старите податоци од данашното оделение. Преку фотографии и собирање на нови податоци се направи нов систем за наплата на данок на имот. Мој Община, според фактичките се состојби на терен, заедно со службите, ги подготвија и програмите за комунална изградба за 2019 година, како и програмите за јавна чистота и зеленина. Резултатите од имплементацијата на еден ваков проект е и повеќе од очигледно. Моја желба е во наредната 2019 година Общинарите да имаат уште поголеми успеси, а жителите на Община Кавадарци да бидат позадоволни. Благодарам. Како приоритет на моја община во 2019 година останува детектирање на проблемите од терен на граѓаните и решавање на истите во рамките на областувањата и законските регулативи. Поголем акцент се даде на програм за јавно зеленило и програм за јавна чистота. Програмот за јавна чистота е зголемен за околу 30% и со истата се офатени улици кои досега не беа предвидени во предходните програми. Со програмата за јавно зеленило предвидено е одржување на постоечките зелени површини, како и подигање на околу 31 метри квадратни нови зелени површини на изградот. Во 2019 година со колегите од моја община ќе работиме на подигање на совеста на граѓаните со цел зголемување на хигиената во градот, како и евидентирање на лицата кои ја уништуваат зелените површини и урбаната опрема на изградот.